Избор на председател, заменик на председател, членови и нивни заменици на Комисијата за прашање на изборите и именувањето на Собранието на Република Македонија. Согласно член 20 од Делоникот на Собранието на Република Македонија, Собранието на Конститутивната седница по предлог на најмалку 10 пратеници избира Комисија за прашање на изборите и именувањето. До сега нема предлог од 10 пратеници за Комисијата за избор и именување. Имаме ние работна средба вчера. Веројатно е потребно дополнително време. Ги замолувам овластените представници на коалициите на партиите во догледно време да се состанеме и да го утврдиме предлогот од 10 пратеници за Комисија за прашање на изборите менује, за да можеме понатаму да продолжиме со седница. Тука сум приморан да ја прекинам седницата. За продолжението на седницата дополнително ќе бидете известени, штом се создаа деловнички можности за да може да продолжи со работа.